на сите. Посакувам пријатели прески тука во Охрид и секако посакувам овие денови да имаме успешна конференција во која што ги размениме нашите идеи, знаења и секако искуства. Тема на мојата презентација е транзиција кон IPO година, како и неопходните регулаторни импликации, технолошките трендови, како и може би потребата за развој на нови бизнес модели кои што треба неопходно да се развијат во дело на согласно транзицијата во IPO година. Првиот дел од презентацијата ќе биде насочен кон транзиција кон IPO година на менаджирани сервиси. Менаджирани сервиси се сервиси кои што операторите ги нудат во рамките на својата мрежа, значи во граници на својата мрежа и кои што за кои што услуги операторите возможуваат соодветен квалитет на услугите. Крајна цел е имплементирање на AMS платформа, додека како преводен чекор е секако имплементирањето на soft switch базирана мрежа, каде што се поставуваат така наречени медиа гейтвеи на ниво на локални централи, кои што треба да направат транслација од PSTN во IP. Во овој преводен режим, core дел од мрежата е IP базиран, додека пак пристапниот дел од мрежата е аналоген. Крајна цел е имплементирање на AMS платформа, која што представува говорот е end-to-end IP. Предплатничките телефони треба да се заменат или пак како опција така постои воведување на интегрирани пристапни уреди кои што треба да прават таа конверзија. Исто така ова AMS платформа овозможува IPTV архитектура базирана на следна генерација на мрежи. Вториот дел од презентацијата е насочен кон конвергенција, би рекол, на сервисите на интернет платформата која сама по себе е IP. За разлика од првиот принцип, кои што се менаджирани сервиси, овие се best-effort сервиси. Значи, не се нуди соодветно ниво на квалитет на услугите, туку се реализира по принципот на прв пристигнат, прв обслужен, значи пакетите, или пак уште така се познати како over-the-top сервиси. Најпрво, кратко околу AMS-от, значи AMS платформата. AMS представува стандартизација на следна генерација на мрежна архитектура, која што му овозможува на телекомуникацијските оператори да понудат мултимедијални услуги во мобилни и фиксни мрежи. Оттука AMS-от на некој начин представува и конвергенција на фиксните и мобилните мрежи. Тоа се реализира со поставување на контролно ниво, кое што лежи помеѓу апликацијското и мрежното ниво, кое што треба да ги овозможи овие соодветни параметри на квалитет на услуги. Доброто е што AMS платформата се базира на отворените IP протоколи и стандарти, дефинирани од Internet Engineering Task Force. Значи, AMS-от се надоградува само на стандардните TCP/IP протоколи, што значи дека 20 корисници кои што комуницираат, кои што користат услуги на AMS платформа, во основа ги користат истите протоколи, како и 20 корисници што комуницираат на интернет платформа. Иницијално е развиен овој проект од страна на 3GPP во насока на нивните намери да создадат мрежи кои што ќе поддржат мултимедијални содржини, кои што би требало да им наследат GSM мрежите. Така да, AMS првиот релиз 5, 3GPP релиз 5, овозможува SIP базирани мултимедијални содржини. Додека 3GPP релиз 8 овозможува поддршка на Voice over LTE. LTE мрежата да е пакетирано базирана, така да 3GPP релиз 8 овозможува Voice over LTE преку, значи, комплетно пакетирана мрежа. Исто така и IPU својата работа има насочено, значи, во развој на овие стандарди. Сите AMS версии во основа представуваат IP core мрежа, додека пак пристапниот дел од мрежата е базиран на различни технологии. Постојат повеќе причини зашто операторите, значи, сакаат да имплементираат AMS платформа. Како прва и основна причина е тоа што оперативните трошоци за одржувањето на старите мрежи, значи ОПЕКС трошоците, се значително високи.
Друга причина е исто така, што производителите на опрема повеќе не нудат поддршка, ниту пак ги развиваат, да кажеме, ја поддржуваат старата опрема. Исто така, еден битен двигател, причина, значи, за транзиција на, на IP платформа и AMS платформа е тоа што пристапниот дел на мрежата, кој што со новите технологии, како што е Fiber to the Home, овозможува големи пристапни брзини. Ваквата пристапна мрежа има потреба и надоградба на кор дел од мрежата со цел да може рационално да се искористат овие ресурси. Македонски Телеком на крај од 2011 година ги објави своите намери да преиде, значи, во следна генерација на мрежи, со тоа што старите TDM-и треба, значи, да се исфрлат од употреби, да се имплементира целосно IP базирана мрежа. Ваквата транзиција има големи регулаторни предизвици за нас. Првата работа е што бројот на интерконекцијски точки ќе се сведе на една само, така да повеќе нема да има локалните и регионалните интерконекцијски точки. Вториот предизвик е тоа што AMS платформата користи комплетно различни мрежни, мрежни елементи. Поради тоа и трошоците, значи, за оригинација и терминација на повик ќе бидат значително различни отколку трошоците кои што се пресметуваат врз база на старата технологија. Така да, потребно е неопходно развој на нови трошковни модели со кои што ќе се пресмета цената на терминација и оригинација на AMS платформа. За очекување дека цената за ваква терминација е значително пониска отколку цената која што до сега се применува во пракса. Исто така, ваквата транзиција ќе доведе и до промена на сервисното портфолио на малопродажба, така да за очекување дека локалните и регионалните повици ќе исчезнат од сервисното портфолио на, на операторите и дека ќе остане само една национална, национален повик, значи една цена од на малопродажно ниво. Согласно тоа, Агенцијата за електронски комуникации за првиот и вториот квартал до 2013 година планира да развие трошковни модели за пресметка на оригинација и терминација на IP базирана мрежа. Исто така, во третиот, четвртиот квартал и првиот квартал на 2013 година Агенцијата за електронски комуникации ќе направи анализ на пазарите 4 и 5, тоа се пазарите на фиксна оригинација и терминација која што вклучува IP. Втори дел од агендата е посветен на конвергенција на сервисите на интернет платформа. Интернетот е двигател на ново промен, нов начин на кој што се реализират бизнес, нов начин на кој што ги користиме информациите. Интернетот доведе до конвергенција на ново содржини на интернет. Ако иницијално интернетот беше замислен да ги понуди услугите како веб и имейл, денес интернетот представува овозможува конвергенција на voice, на дата, на видео, видео стриминг, видео на диманд услуги и други услуги. На слика е прикажан трафикот, како се зголемува, значи, за, од година во година. Прикажан е трафикот со обрачајот за мобилните мрежи и со обрачајот за фиксните мрежи. За забележување дека годишниот пораст на трафикот кај фиксните мрежи е прилично константен и изнесува некаде околу 30%, што би значило дека на секој 3 години трафикот се удвостручува, додека пак кај мобилните мрежи е многу повисок, но сепак има тренд до 2015 да падне до 64%. Причината е за тоа е поради тоа што мобилните мрежи е мобилната технологија е релативно нова технологија, така да само во 2011 година само 2% од вкупниот сообраќај што се разменува на интернет припаѓа на мобилните технологии. Најголем дел од овој сообраќај кај мобилните мрежи, значи, припаѓа на видео, веб и peer-to-peer апликациите. Како што може да се види во 2015 година, дури 66,4 се видео содржини кои што се разменуваат на, значи, тоа се проекции,
което се разменува на мобилните мрежи. Само 0,4% от овој трафик прибеге на VoIP трафик. Од друга страна, ги имаме приходите кои што ги остваруваат мобилните оператори. Така да може да се забележи дека најголемиот дел од приходите се базирани на voice, значи традиционалниот voice и SMS пораките. Значи некаде повеќе од 95% приходите на мобилните оператори за 2010 и 2011 година во Македонија се базираат на voice и SMS. Приходите од податочните услуги бележат мал пораст, но сепак може да се заклучи дека тој не значителен. Од 2,18% на 2,87%. Но секако овие приходи кои што се генерално се базираат на voice и SMS се базираат на услуги кои што веројатно нема баш многу светла имена. Постои опасност да традиционалните приходи од voice бидат намалени од voice over IP сервисите кои што се нудат на интернет, додека традиционалните приходи на SMS да бидат намалени поради социјалните мрежи, како што се Facebook и Twitter. Големите приходи од податочните услуги секако нема да бидат доволни да ги надоместат овие загуби на мобилните оператори. Поради тоа во близки дни може би мобилните оператори ќе треба да се соочат со неопходниот ребаланс на услугите на малопродажно ниво. Тоа е намалување на цените на поисот, намалување на цените на дата услугите на малопродажно портфолио. Слична е ситуацијата и кај фиксните оператори. Значи, согласно ова истражување и овој графикон тука, купните приходи во Европа од фиксните оператори во 2005 година бил 49,4 милиарди милиарди евра. Во 2008 39,9, додека пак за очекување во 2013 биде 26,2 милиарди евра. Тоа значи дека за цели 8 години приходите се скоро дупло намалени. За очекување, не знам, 2020 година овие приходи да бидат можеби и занемарливи. Тоа се купните приходи, значи само да нагласам, кои што се остваруваат од VoIP, као менеджирана услуга VoIP, и приходи кои што се обезбедуваат на традиционална circuit switching технологија. Делот што израфира е делот кој што се загуби, значи, на приходите од фиксна телефонија. Делот овие загуби се должат поради фиксто мобил субституцијата, но делот овие загуби преце се должат од обедувањето на peer-to-peer VoIP апликациите на интернет, како што се Skype. Поради тоа, операторите, значи, наврху ќе мора да се соочат со фактот за канибализирањето на voice приходите од страна на овие апликации. Тука би е посочил посебно Skype апликацијата, која што би спомнал само на 5 март 2012 година. 35 милиони симултани Skype онлайн корисници. Купната база 663 милиони, Q3 2011. Од друга страна и сите, да кажеме, бизнес оператори, сите фирми, во своите локални централи ги променуваат од традиционални PBX во IP PBX. По новите IP PBX централи, значи од неколку вендори, само последниве година две овозможуваат SIP клиенти, кои што ги овозможуваат барем за двата најголеми оперативни системи на смартфонови, за iOS и Android. На сликата е покажан еден таков SIP клиент, брендот е избришан со цел да не истане некоја реклама. Агенцијата за електронски комуникации наскоро ќе воведе ваков IP PBX, секако целта е намалување на трошоците за роаминг услуги. Сите овие факти покажуваат дека операторите имаат силна стимулација за да прават блокирање, т.е. успорување на апликации кои што им ги намалува нивните приходи. Но од друга страна, Европската унија има силна заложба за зачувување на неутралниот характер на мрежата.
Декларацията на Комисията за нетнеутралност, няма да я читам цялата, само последната реченица. Националните регулаторни тела трябва да ги забранят, значи било какви деградации на сервисите, успорување или забранување на съобращајот при появните мрежи. После две алаки, значи делот за транспарентност, со што операторите се должни во своите договори транспарентно да назначат дали блокираат некоја апликација, дали блокираат некаква терминална опрема. Ова не е некоја баш со намерка, поради тоа што Комисијата смета дека со оваквата мерка и конкурентните услови на пазарот, ова мерка ќе биде доволно стимулирачка да операторите не прават никакви блокирања и успорување на собрачајот, а тоа е се поради причината за конкурентността на пазарот. Втората алат е квалитетот на услугите. Квалитетот на услугите е дека националните регулаторни тела може да наметнат минимум квалитетна услуга. Но сепак и ова е многу дискутабилна ала, поради тоа што националните регулаторни тела може да наметнат минимум квалитетна услуги во рамките на мрежата на оператор. Тоа значи дека и опремата која што се става, која што се користи за мерење на квалитетот на услугите, најчесто се става на точките на интернет екшенс, точките каде што сите оператори може да бидат имаат пристап до оваа опрема за мерење на квалитетот на услугите. Тоа значи дека националните регулаторни тела не можат да наметнат обврски за квалитетни услуги кои што ќе се нудат од точка до точка помеѓу два корисници на интернет. Од тука потребата за развој на нови бизнес модели. Најверојатно операторите ќе мора да воведат премиум интернет услуги. Тоа се интернет услуги каде што сервисите се нудат со одредено ниво на квалитет на сервисите, но истите треба да бидат реализирани од точка до точка помеѓу сите автономни системи низ кои што поминува трафикот на интернет. Ваквите премиум услуги треба да овозможат сервисите како VoIP кои што се осетливи на доцнења да имаат задоволителен квалитет. VoIP-от, неопходните параметри за квалитет за VoIP се некаде околу 150 милисекунди one-way delay и 450 милисекунди. Технологијата има поддршка за поднешта. Иницијално TCP/IP протоколот дизајниран, постои поле во кое што VoIP хедерот, во кое што постои 6 битно поле за диференцирани услуги. Соодветното поставено значи, на ова поле овозможува одреден трафик, т.е. одредени пакети да бидат приоритизирани. Начинот на кој што се реализира ова не е по принципот на AMS платформата, каде што се прави резервација на бендвит од крај до крај, туку се прави преку приоритизирање на трафик на секој нод во мрежата низ кој што поминува сообраќајот. Предизвик за имплементирање на вакво нешто е тоа што сите интернет сервис провайдери, кои што се на интернет, треба да имаат договори кои што ќе возможуваат премиум интернет, т.е. приоритизирање на одредени пакети. Сепак ова е предизвик голем, останува времето да покаже што ќе се деса, што ќе се случи понатака, но сепак интернет таков како што е значи денес, без ефорт, овозможува пристојно користење на интернет услугите, но секако воведувањето на дополнителен квалитет на услугите ќе представува дополнителен бенефит за крајните корисници и за по-квалитетни услуги на интернет. Благодарам за вашето внимание. Благодарам за слушање.